Конечно и слепите лица во Штипке може да ги користат услугите на Штипската библиотека. Ова го овозможува набавката на книги напишани со така нареченото Браево писмо, кое го користат лицата со оштетен вид. Денес успеавме да добиеме 27 наслова на книги од областта на современата македонска литература, како поезија, така и проза. Веќе до понеделник очекуваме да ги добиеме и звучните книги, кои што конкретно ќе бидат наменети за помладата читателска публика, односно за децата. Станува збор за книги кои што се од областта на светската литература, односно од бајките на Ханс Кристијан Андерсен. Во Штип има околу 200 слепи лица или лица со проблеми со видот, и ова е прв пат тие да добијат можност да изнајмат книга на Браево писмо од библиотеката. Од подамна ние се боревме за ова право, да го ствариме за нашите читатели, беа ускратени со ова право, и ова е за поздравување за тоа што сега можат и они да се приближат до библиотеката, да бидат и да ви читат тие литературни дела кои ги издават и на пошироко во светот. Ова, меѓу другото, е дел од интенцијата на Сојузот на слепи, книгите и документите да се направат достапни за оваа категорија на луѓе. Наша интенција е нашиот Браев печатар и секоја општина да има таков печатар со обучено лице кое ќе може да сите оние важни, барем стратешките документи на општините, да бидат достапни за слепите лица. Инаку Штипската библиотека и досега имаше книги со Браево писмо, но истите не беа достапни за читателите зашто беа дел од депозитното одделение, како така наречен задолжителен примерок. Денес набавената литература е наменета за изнајмување и неа слепите ќе можат да ја подигнат од библиотеката или пак преку активноста книга за инвалиди ќе им биде доставена дома. Целиот проект е во вредност од 100.000 денари, од кои 70% се потрошени за книги за Браево писмо, а 30% за набавка на звучни книги.